Политиката и корупцијата одат рака под рака, сметаат македонските граѓани. Со години наназад, анкетите на државните и невладините институции покажуваат дека политичарите, лидерите на партиите, министрите, пратениците и државните функционери се меѓу најкорумпираните професии во Македонија. Над половина од анкетираните граѓани сметаат дека сите или повеќето политичари, министри и пратеници се корумпирани на овој или оној начин. Полицијата и обвинителството ја немаат истата перцепција како граѓаните, а тоа може да се заклучи преку бројката на политичари кои завршиле во затвор, вкупно 6 во последните 20 години. Заедничко за сите е што се најдоа на обвинителната клупа откако им завршија државничките функции и имунитетот и беа процесуирани како обични граѓани. Ке почнеме со сегашниот пратеник Амди Байрам. Во 2004 година тој беше осуден на 4 години затвор заради финансиски малверзации. Байрам беше обвинет за злоупотреба на службената положба и овластување, бидејќи 666.000 метри платно, вредно над 750.000 евра, било незаконски изнесено од магазините на една фирма и префрлено во магазинот на неговата Шуткатекс. Делот тоа платно потоа било продадено во Хрватска. Ламбе Арнаудов, еден од најблиските соработници на Љупчо Георгиевски, исто така беше обвинет и осуден за финансиски криминал тежок околу 1 милион евра, додека тој беше директор на Државното ЕСМ. За злоупотреба на службената положба и овластување, во 2006 година тој доби 4 години затвор. По 20 месеци наводно бегство, полицијата успеа да го најде во родниот град Охрид и да го уапси, а потоа и да го спроведе на издржување на затворската казна. Преседателот Иванов во 2009 година го помилува и му скрати 10 месеци од казната. Војо Михајловски, директор на Фондот за здравство во времето на премиерот Љупчо Георгиевски, исто така доби 4 годишна затворска казна за финансиски малверзации со набавка на медицинска опрема, тешки околу 4 милиони евра. Како по правило, и тој одговараше за злоупотреба на службената положба и овластување, а покрај него затворски казни добија уште 6 лица кои учествувале во спорните набавки. Љубен Пауновски е третиот функционер од владата на Георгиевски кој заврши за дрешетки. Тој беше обвинет за злоупотреба на службената положба и овластување додека извршувал функцијата министер за одбрана. Во обвинителниот акт стоеше дека тој стои зад финансиски криминал од 69 милиони денари. На првиот судски процес доби 5,5 години затвор, но на повторното судење казната му беше намалена за 2 години. Љубе Бошковски мина најмногу време во судот и дигна најмногу прав во јавност. Тој беше обвинет во два случаи, ровер и кампања. За случајот ровер беше осуден на 12 години затвор, кои потоа му беа намалени на 10,5, а за кампања доби 7 години затвор, кои потоа апелација му ги намали на 5. Ване Цветанов, поранешниот шеф на Дирекцијата за спречување на перење пари, беше осуден во случајот шпион. Цветанов беше обвинет за злосторничко здружување и издавање државна или воена тајна и судот му изрече 3 годишна затворска казна. Уште 20 политичари добија судски пресуди и не успеа да ги избегнат затворските келии. Васил Тупурковски беше осуден на 3 години затвор за тајванските кредити, но апелација ја укина таа пресуда, а во повторното судење тој доби ослободителна пресуда. Тука е и случајот на поранешниот премиер Владо Бучковски за финансиски криминал во Министерството за одбрана. Бучковски мина низ 3 судски процеси. Во сите доби различна затворска казна, а во моментов тој е на слобода, бидејќи предметот се уште се влечка по судските лавиринти.